Мак сцена, радио концерт. Од студиото на Радио Слободна Македонија во живо, со звуците на најдобрата македонска музика. Пејачите и нивните бендови на гости во РСМ. Време е за радио концерт. Нов радио концерт на Радио Слободна Македонија. Добро вечер, драги мои, добре дојдовте овој вторник заедно да уживаме во светот на убавата македонска музика, изведена токму во живо од студиото на Радио Слободна Македонија од центарот на Скопје. 10 минути по 21 часот, само да потсетам дека во оваа нова 2016 година, ова е веќе шести радио концерт кој што ќе го реализираме оваа вечер заедно со нашите гости и екипата во техника која што ќе биде задолжена за да вие уживате до 22 часот, односно овие 50 на минути во убави музички звуци на радио. Не слушате на добро познатите фреквенции низ цела Македонија на www.rsm.mk, а веќе одложено на овој наш радио концерт може да го погледнете и на нашиот канал на YouTube, но и на регионалните телевизии ширум цела Македонија со кои што Радио Слободна Македонија има соработка. Концерт за уживање ќе имаме и оваа вечер, а за тоа ќе бидат задолжени момчиња кои што ни доаѓаат сите од Охрид сте, Ристе, или само ти си охриѓанец? Сите сте, значи, од Охрид, туто комплето. Веќе јавноста те знае, иако имаш 20 години само си имал? 20. Колку си ти млад? Ристе Ристески од Охрид, како си, дали си добар? Здраво, Ване. Името од презимето или презимето од името? Како Ристе Ристески? Ристе поради презимево, така те крстиле? Или не знаеш, не си прашал? Ме крстија по дедо ми. А, добро, добро. Како беше денеска времето во Охрид или цел ден во Скопје сте веќе? Од кога станавме сме во Скопје, значи и попати и овде цел ден времето е супер. Што убаво да се слушне охридски во студиово. Само да кажам како те опишуваат нашите колеги од Вистина.мк, кои што го најавија денеска концертот, велат: шармантниот охриѓанец кој со својата фантастична изведба го помина првиот круг во најгледаното регионално музичко шоу Ѕвездите на Гранд. Ти помогна доста Гранд, гледам по лајковите на Facebook, по фанови, зголемени се, иако веќе неколку години се занимаваш со музика. Ето, очигледно има доста разлика од порано, од кога се пријавив на овој натпревар. Така, многу ми е мило што си тука вечерва во студиото и што ќе имаме можност да слушнеме како и покрај тоа што имате редовно, нели, настапи, како тоа ќе звучи радиски, да направиме еден радио концерт, ќе ги представиме момците кои што ќе те придружуваат. Да, вечерва со мене се мојот драг пријател и исто и колега Иван Ивановски, со кого сме настапувале многу пати заедно, исто така и Емре Билбил, и тој драг колега и пријател, клавиатуриста. Можеме да направиме некоја песна? Може да, може да. Значи, Ристе Ристески и Иван Ивановски, така беше? Така. Ова некоја шега да не е, или? Не е шега. Или се баравте? Се договоривме. Добро, само јас и Емре беше така, се двоиме од вас со презимињата. Ване, не сум јас Ване Ваневски, Марковски сум. И Емре како беше? Билбил. Билбил, ете, добро, значи не ни се имињата и презимињата слични, момци. Може да помине. Ајде да, добро. Ајде да почнеме ние со радио концертот, помалку зборување, повеќе убава музика на радио, на репертоарот ни подготви вечерва убава македонска музика, македонски забавни песни. Така, македонски забавни музики. Иван, се наштелува, пробај уште еднаш, не е проблем. Ајде, момци. Ајде. По навика палам цигара нова, по навика се лажам, од утре не пушам. По навика излегувам со мокра коса, по навика заборавам да ја исушам. По навика тргнувам со втора, возам по навика, не дека така морам. По улица каде немам што јас да барам, по која живееш ти по навика. Понекогаш сум бил и груб, еве не викам не. Никој не е светец цело време. Понекогаш ко некој друг да збори во мене, кого јас, а ниту ти не го знаеме. навика, те чекам во кола. Како доаѓаш, те сонувам. Очи отворам, но крај себе сепак те нема и по стоти пат сам заминувам. Понекогаш сум бил и груб, еве не викам не. Никој не е светец цело време. Понекогаш ко некој друг да збори во мене, кого јас, а ниту ти не го знаеме. Не ми е тешко што сум сам, тешко ми е што сум без тебе. Не знам како да го натерам другиот во мене, еднаш за секогаш да замине. Во дуќанче мало, насмејана, стално на каса, комши, дали е тоа се? А погледот сјае со боја на надеж и значи: земи ме и мене. Нек ни една иста ти, со ишарет ме замисли, рече: се ќе правам за да не си сам. Е, ама јас те сакам тебе, може паметно и не, што баш тебе те сонувам. И со било кој неќа ми не можам, душава не ми пее, без тебе срцево не се смее. Ми фалат нашите лудости, а без лудост љубовта љубов ли е? Под маска на другарство, ноќва е царство на сказни, прикриени невешто. На флертови мали, двосмислени шали и жени спремни на било што. А јас лесно ќе заборавам кој се смеев, но не и за кој заплакав. Е, ама јас те сакам тебе, може паметно и не, што баш тебе те сонувам. Но со било кој неќа ми не можам и душава не ми пее, без тебе срцево не се смее. Ми фалат нашите лудости, а без лудост љубовта љубов ли е? Целиот град за тебе зборува, колку си ти згодна и убава, секоја ноќ другари за тебе зборат. Кажи ми ти каде излегуваш, под око ти кого погледнуваш, чекори твои каде тивко ѕвонат. Имски рулет би играл за тебе, живот би дал само да посакаш ти. За момент ме запали ко да сум динамит. Остави се и дојди сакај ме. О, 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 е, о. Патува далече глас. Е, о. Каде си ти? О, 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 е, о. По тебе изгорев јас. далечен глас. Ео, каде си ти, о, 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 ео, по тебе изгорев јас. Не сум поет, песна да напишам, целиот свет да ти го донесам, што можам јас, заљубен, занесен, тажен. Секоја ноќ звезди да заспивам, потпурен дожд, солзи да сокрива, зарим и ти сакаш да ме лажеш? И руски рулет би играл за тебе, живот би дал само да посакаш ти. За момент ме запали ко да сум динамит, остави се и дојди сакај ме. О, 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 ео, патува далечен глас. Ео, каде си ти? О, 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 ео, по тебе изгорев јас. О, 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 ео, патува далечен глас. Ео, каде си ти? О, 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 ео, по тебе изгорев јас. По тебе изгорев јас. Мак сцена, радио концерт. Од студиото на Радио Слободна Македонија во живо, со звуците на најдобрата македонска музика. Пејачите и нивните бендови на гости во РСМ. Време е за радио концерт. Одамна веќе не знам и не умеам без тебе да легнам, а да не помислам каде си. Ме мислиш ли ти? Одамна нема утро да не осене, без да праша зошто веќе не си крај мене, каде си? Ме мислиш ли ти? И не знам како ти е друг штом те покрие, ил сама во постела перница си гушнала. Само знам, некогаш и негде ќе те сретнам пак. Покрај мене ќе блеснеш ко светулка во мрак. Со поглед ќе ти раскажам дека без тебе не можам. Има нешто посилно од се. Љубовта е ретка птица врлива, без причина ќе слета и без збор ќе одлета некаде. Кај друг да запее. И не знам како ти е друг штом те покрие, ил сама во постела перница си гушнала. Само знам, некогаш и негде ќе те сретнам пак. Покрај мене ќе блеснеш ко светулка во мрак. пак со поглед ќе ти раскажам дека без тебе не можам. Има нешто посилно од се, некогаш и негде ќе те сретнам пак. Покрај мене ќе блеснеш ко светулка во мрак. Со поглед ќе ти раскажам дека без тебе не можам. Има нешто посилно од се, некогаш и негде. Одиме со уште една убава, малку поживо. Еден ден ќе ме молиш, ќе ме сонуваш. Баш тој ден ќе ме сакаш и прогонуваш. Ти и јас, такво нешто не се случило. А кај си и што си, со кого, не сакам да знам. Е, многу песни сум отпејала, а баш сите мои стихови, сите биле љубови, полни со депресија и тага. И една лага голема, сега нека чујат сите што ги боли болката што нема име. Тажна љубов, среќна песна, еве ти слушни ја. Еден ден ќе ме молиш, ќе ме сонуваш. Баш тој ден ќе ме сакаш и прогонуваш. Ти и јас, такво нешто не се случило. А кај си и што си, со кого, не сакам да знам. Еден ден ќе ме молиш, ќе ме сонуваш. Баш тој ден ќе ме сакаш и прогонуваш. Ти и јас, такво нешто не се случило. А кај си и што си, со кого, не сакам да знам, не сакам да знам. Радио концерт од студиото на Радио Слободна Македонија во живо, со звуците на најдобрата македонска музика. Пејачите и нивните бендови на гости во РСМ. Време е за Радио концерт. Радио концерт со дел од најдобрите македонски хитови, барем изборот, нели, го направија нашите гости, она што мислеа дека ќе биде добро да го понудат оваа вечер за ваше уживање и опуштање на Радио Слободна Македонија. Радио концерт во живо од нашето студио од центарот на Скопје, заедно со младиот и талентиран Ристе и неговите колеги од, имате име на бендот, не ве прашав, или си функционирате онака како тројка музичка? Функционираме онака. Да бараме име, да бараме име. Ајде, најди ми. Ако сака некој, може да ни пише на Facebook некое интересно име за вас. Ристе, за оние што се вклучуваат малку покасно, во моментов морам уште еднаш да потсетам дека си актуелен со регионалното музичко шоу и најгледаното, тоа е Звездите на Гранд, доказ за гледаноста и популарноста која што ти порасна и не случајно си тука во нашето студио да видиме како ќе се снајдеш во радио концертот. Како се снаоѓаш таму на големата сцена? Еден круг помина веќе, прв круг, оној велат најтешкиот, ризичниот. Како беше првиот пат? Кога ќе го разбијат каменот, кога велат. Да, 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 да. Беше многу возбудливо пред се да излезеш на толкава сцена. Имав малку трема, кој секој кандидат кога би излегло пред такви пејачи пред се. Но ете, влијаеше позитивно на мене и испеав како што испеав. Битно дека жирито препознало во тебе квалитет, што ми покрај тремата, нели, успеало да, на крај имаше добри резултати. Втор круг, кога би требало да се случи почетокот, снимањето, дали имаш некои информации околу тоа? Снимањето на вториот круг ќе се одржи, групата моја во која учествувам, на 8 февруари. Така? А не знам уште кога ќе се емитува на телевизија, но веројатно дека за скоро ќе биде. А кажи ми, се плашиш ли од вториот круг, со оглед на тоа дека се дуели, дека зависи кој кандидат ќе ти се падне, многу е интересно тоа. Имаш ли позитивен страв или позитивна трема исто пред вториот круг? Имам позитивен страв, да кажам, заради тоа што има доста квалитетни пејачи и тоа ме поттикнува уште повеќе да ги вежбам песните кои ги имам спремано. Што ќе ни пееш? Може да ни откриеш или не толку сакаш да откриваш такви работи? Да остане тајна. Ќе биде ли нешто македонско убаво? Ај да биде малку изненадување. Изненадување, добро, добро, не прашувам. Не прашувам. Повеќе, останува, кога веќе зборуваме за ова шоу, да ти посакам среќа во вториот круг и да ти се случуваат и понатака убави работи, како што и досега направи барем ова шоу овие неколку месеци да ти се случуваат, публиката да те запознава се повеќе и повеќе, барем онаа пошироката. Се зголемија ли настапите? Па, гостувањата по локали низ Македонија. Искрено, има доста заинтересираност и доста и повеќе настапувам од тоа кога излегувам на телевизија, значи сосем све се е подобро, така. А имаш само 20 години, значи пред тебе солидна музичка кариера, зависи ако се потрудиш ти, се разбира, така. Ајде, момци, да слушаме уште убава македонска музика на радио, одиме со уште еден добар блок од три песни. Повелете. Ајде. Таа има очи кои ми ги знаат тајните, сите победи и сите порази. Таа има раце кои кријат цели светови и би умрел јас за тие прегратки. И би умрел јас за тие прегратки. Боже, не ми треба ништо друго, дур сум жив под ова небо, топла постела и очи што ги знам. Боже, ангели од небо прати, таа нема да се врати, чувај ја од зло, таа нема никој свој. Нема никој свој. Боже, чувај ја од зло. Таа има усни, вкусни како зрела јагода, кои никој не ги бакнува ко јас. Кои никој не ги бакнува ко јас. Боже, не ми треба ништо друго, дур сум жив под ова небо, топла постела и очи што ги знам. Боже, ангели од небо прати, таа нема да се врати, чувај ја од зло, таа нема никој свој. Нема никој свој. Боже, чувај ја од зло. Боже, чувај ја од зло. Има еден дом сред жолто лисје, стаен е тој во сите мисли, покрив тој е твој и кошмар тој е мој. Редок миг пред куќен праг, скриен поглед толку драг, ко Бог. Секој ден си ти под иста стреа, муабет во лет во воздух смеја, ладна како лед, па бујна како цвет. Стојам долго, долго јас, гледам чудно и без глас кон нем. Чија си, на кого радости му носиш? Ѕвезда си, во некој облак како плам. Чија си и кој ти гали долги коси? Свет си мој, а ниту име не ти знам. Има еден ден што не се зори, скриен е тој во сказни гори. Мора да си ти од небо еден дел, еден допир толку мал, еден бакнеж сосем мал, а врел. Чија си, на кого радости му носиш? Ѕвезда си, во некој облак како плам. Чија си и кој ти гали долги коси? Свет си мој, а ниту име не ти знам. Чаире често, досадно место, но што низ него ќе пројдеш ти. Блеснува сонце и како од сон се будат чаирските фраери. Сукничка кратка и сите се цверат, а ништо подобар не сум бил јас. Така мала и слатка, ко бајадера, сите би те лапнале во сласт. Ноќеска дојди ми на романтика, усните твои да ми станат навика. Растопи ме како свеќа, јас и ти камо среќа, да ми дојдеш на романтика. Растопи ме како свеќа, јас и ти камо среќа, да ми дојдеш на романтика. Од љубовта нема трага, на крајот му дојде ред. Не знам зошто си ми драга, меѓу нас е некој трет. Раце ми шириш за збогум, а јас те гледам, што и да речам е многу, ни воздишка нема. Заборав стави награди ко да е марама. Не сакам, ме лем од болка, ме лем оган што убива. Можеш да пукаш во срце, не ќе ме погоди. Со тебе се трудев долго, но ништо не оди. Заборав стави на гради ко да е марама. Не сакам мелем од болка, мелем што убива. Можеш да пукаш во срце, не ќе ме погоди. Со тебе се трудев долго, ништо не оди. Во куферот има место за солза, за еден сон. Зад аголот има нешто што чека на нежност и дом. Раце ми шириш за збогум, а јас те гледам, што и да речам е многу, ни воздишка нема. Заборав стави на гради ко да е марама. Не сакам мелем од болка, мелем што убива. Можеш да пукаш во срце, не ќе ме погоди. Со тебе се трудев долго, но ништо не оди. Заборав стави на гради ко да е марама. Не сакам мелем од болка, мелем што убива. Можеш да пукаш во срце, не ќе ме погоди. Со тебе се трудев долго, но ништо не оди. Со тебе се трудев долго, но ништо не оди. Радио Слободна Македонија. Реклами. Xperia M4 Aqua. Со мојот нов телефон можам да направам уште подобро селфи. Мојата предна камера има супер широк агли на објективот. И сега на моите фотографии собира многу повеќе. Мојот телефон, исто така фотографијата ја оптимизира автоматски базирано на сценариото кое сакам да го фотографираме. Без оглед на светлото, сѐ што треба да направам е да го вклучам копчето. Xperia M4 Aqua те инспирира да го направиш секој ден посебен. Радио Слободна Македонија. 21 часот и 45 минути. Ова е нов радио концерт кој што го емитуваме во оваа 2016 година. Само да проверам кој беше по ред, да не погрешам. Шести. Не слушате на добро познатите фреквенции низ цела Македонија. Момци, дали вие знаете што ден е денеска? Претпоставуваме. Денеска бил ден на мрмотот. 2.2. Жителите на Пенсилванија денеска ја предвидувале временската прогноза за цела година, односно за зимата и за пролета. Легендата зборувала дека ако мрмотот од Пенсилванија по име Панкасаноти Фил на 2 февруари излезе од дупката, ја види својата сенка и не посака да се врати во зимското гнездо толку брзо, тоа значело дека се очекува топла зима и високи температури. Ако не ја види сенката и се врати во дупката, легендата вели дека се очекува барем уште шест недели студена зима. Претпоставувате ли што направил мрмотот денеска? Па штом е убаво времето. Така е. А вие што помислевте одма за втори? Немојте така. Не, не, не. 40. Ни на крај памет. Ни на крај памет. Ви благодарам многу што бевте дел од овој шести радио концерт за оваа 2016 година. Ќе ви посакам сѐ најубаво, Ристе, посебно на тебе во музичкото шоу „Ѕвездите на Гранд“, да ни се вратиш и од вториот круг среќен и задоволен, па да направиме уште еден радио концерт, да се гледаме тука до финале, како што го и поддржувавме минатата година и Ален и Филип. Вие сте сепак наши Македонци таму кои што се борат за свое место меѓу балканските ѕвезди и ние ќе правиме сѐ што можеме да ви помогнеме околу тоа. Ти благодарам, Ване, на убавите зборови. Ни беше мило што Ги забавувавме вашите слушатели и се надевам повторно и за скоро уште еден концерт. Ќе имаме можност. Така. Јас сега да ги поздравам слушателите и да се заблагодарам што уживаа во овој радио концерт. Оставаме нешто убаво и интересно за крај, но пред тоа да ја поздравам и екипата која што стоеше зад техничката реализација на сето ова, колегите Горан Алавук и Дине Вучков, музичкиот уредник Иван Бечковиќ, сето тоа продуцирано од Радио Слободна Македонија на ден 2 февруари 2016 година. Имаме репризија, следниот радио концерт е веќе наредната недела во вторник, повторно после вестите кои што ги слушаме во 21 часот. Од мене поздрав, односно тоа бев јас, вашиот домаќин Ване Марковски, и веќе се слушаме утре наутро од 6:00 заедно со колешката Елена ќе ве будиме со утрински поглед. Останете на Радио Слободна Македонија и уживајте во овие убави вечерни часови. Магла пак ме покрива, мириса на неволја, ноќва сум ти така сам. Улици накиснати, прозорци расплакани, каде ли си, бар да знам. Од небо нек се спуштат и громови на душа, само да ти слушнам глас. Признавам пред светот, ќе го минам векот, да те најдам ради нас. Не можам од тебе да оздравам, сета љубов дур сум жив, на тебе ја потрошив. Светот мој, минус тебе во него, она што ќе остане, малку е. Од небо нек се спуштат и громови на душа, само да ти слушнам глас. Признавам пред светов, ќе го минам веков, да те најдам ради нас. Не можам по тебе да оздравам, сета љубов дур сум жив, на тебе ја потрошив. Светот мој, минус тебе во него, она што ќе остане, малку е, малку е. Среде овој асфалт жежок беше моја дива јагода. Зборот збогум збор е тежок, кога некој силно засака. Се претварам, ама знам зошто од мене за миг се откажа. Ноќва пијам црно вино и од твоите очи поцрно. Не би сакал да те сонам, а те сонам уште почесто. Се претварам во твој парфем, што толку често јас го мирисав. Излажи ме, уште еднаш кажи дека не ми требаш, да не видам твое минато. Дај бар заведи ме, уште еднаш кога веќе срце немаш и каменот ми е потопол од него. Излажи ме, уште еднаш кажи дека не ми требаш, да не видам твое минато. Дај бар заведи ме, уште еднаш кога веќе срце немаш и каменот ми е потопол од него. Благодарам. Вести, македонска музичка сцена. Новитети, промоции, настани, албуми. 60 минути музика на кирилица на Радио Слободна Македонија. Мак сцена со Ване Марковски.